Здраво, Илија. Здраво, Ина. Еве го донесов ЦД-то со сликите од екскурзијата. Супер, ајде да го гледаме. Што се случило со твојот компјутер? Пред некој ден мониторот целосно ми поцрне и ми напиша Genius. А, знам во што е проблемот. Ти не си користел лиценциран софтвер Windows. А што е тоа лиценциран софтвер? Мене татко ми ми објасни дека сопственост на Windows е Microsoft. Кога купуваме компјутер, треба да купиме и лиценциран софтвер за да немаме проблеми при користењето на компјутерот. Лиценцата претставува интелектуална сопственост и тоа е авторско право. Што сега да правам? Microsoft има кампања за купување на Genius лиценца за малку пари преку интернет. Тоа можете и вие да го направите. Од сега кога ќе купуваме производи, ќе внимаваме да бидат лиценцирани. Сега знам и јас, кога би направил некој проект или програма, можам да ги користам правата на интелектуална сопственост.